Семејството на младата Теодора Спасеновска од Тетово е добитник на главната награда автомобил во рамки на наградната игра која изминатиов период се спроведе во Ремол Тетово. Главното извлекување на наградите беше вчера како дел од големиот празничен спектакл. Новата година им донесе среќа и радост на Спасеновски. Тие сега ќе се возат во нов автомобил. Очигледно дека стварно кај има среќа, некој има среќа. Добар поклон за Нова година. Не, гласеше на черка ми. Да, на Теодора. Во наградната игра, чиј организатор е Ремол од Тетово, учествуваа потрошувачите кои изминатиов период направиле сметка во продавниците на реномираниот трговски центар повисока од 1000 денари. Најсреќните добија бројни награди како лед телевизори, лаптопи, машини за перење и апарати од бела техника. За присутните на празничниот спектакл приредена беше и богата забавно-музичка програма.